Бугарија воведе привремена забрана за влез на сите лица од Македонија, без оглед на нивното одржавјанство кое ќе трае до 31 јули. Одлуката е донесена поради влошување на епидемиолошката ситуација во земјата и се однесува на сите гранични премини, воздушни, железнички и копнени патишта. Освен Бугарија, и Грција го продолжи рокот за забрана на македонски државјани до 31 јули. Визер ги суспендираше летовите меѓу Италија и Македонија.